Куде сте бе бандити? Ви сте бандити. Знаеш дека сте бандити, Јована? Најголемо зло, мислам, беше последно кажано. Прво бандити, па после најголемо зло. Од куде доаѓа тој, Јована, спрема вас, таа е насочена таква енергија? Една позитивна енергија за убави работи да споруваме. У последно време све нешто кад гледам на нечи ньюсфит, гледам многу луѓе го користив енергетска парадигма. Има некоја негативна енергетска парадигма још одамна спрема вас. Ама сега бандити. Кој ве вика бандити и зашто? Искрено, јас кога гледам нас, кога не гледа кој не вика бандити, јас го доживам тоа како комплимент. Затоа што ако тие кои нас наследуваат како бандити, тие се олицетворение за пристојност во човештвото, во нашето општество, онда ќе јас радо би била на другата страна и би била прогласена за бандит. Така да мислам дека оттаму иде некоја таа кој немаш за што да се фатат. Да звучам најсимплифицирано, кој немаш што да се фатат, излегуваат тие што 35 години ги креираат политиките тука, ние за нив сме бандити. И нас тоа исто ми се има случајно, еве една малце како анегдота. Известна пратеничко-владеачката партија ни доаѓа нас, вие сте невоспитани. И јас прво си викам во себе, чекај па, каде твоето морално право ти да ми пресудуваш дали сум воспитана или не сум воспитана. Јас мислам дека за разлика од нив јас сум добро воспитана, затоа што мене прво што ме учеле дома е да не крадам. И да не го посакувам тоа што го има ближниот. Така да звучам малку библиски сега. Така да мислам дека чудно за едно левичарку библиски да звучи. Имаме и метафизика, ние не сме само марксисти, материјалисти. Немајте сега таму Евангелие по Лука, па по Матеј, пратуја све гледам. Да, па добро сега. Имаше Пасиев председателот еднаш кај Исус бил комуниста. Малце контроверзно. Малце контроверзно за нашето гледање, али добро, јас доаѓам од струга, од да речам конзервативно демохристијанско општество. Може да се каже да тие што ве викав бандити, може ли да ги именуеме кои ве викав бандити и зашто мислиш дека го користив тој реторику? Мислам дека сака нас да не копираат. Сега да звучам малце вака, нескромно. Затоа што гледате дека ние го имаме тој речник, но ние искрено го имаме тој речник, ние го мислиме тоа за нив. Знаете, да, ние го мислиме тоа, ние во себе да носиме некој гнев спрема нив, затоа што извините, заради вашите политики претходно, нашите најдобри другари живеат во странство. Моите најдобри другарки кои завршуваа со просек работат во бутици затоа што некој партиски лепак на плакати и го зел местото. И ние го зборуваме тоа искрено и да го мислиме тоа. Да, вие сте криви за ова кај што сме ние, вие сте криви за сите трагедии кои ни се случуваат и мислам дека тие се оперирани од некоја, како да речам, одговорност или човечност, затоа што ти ако имаш во себе некој основен импулс, што ја мислам дека секој човек го носи во себе, некој импулс на правда, некој импулс на правичност, не би владел со држава вака 35 години, просто кажам. Значи, едноставно, не можеш ти да гледаш како твоите најдобри умови заминуваат на државава и ти да го стимулираш тоа, затоа што имаме едно дете, не е толку учено, ама идеше во штапот 8 оделение. Тоа е најголемата катаклизма што ни се случува. Добро, овој со све што ги давате и у парламент и на ваши јавни наступи, збору за левицу, се со тој рационални одговори на ирационален систем у кој што живимо. Ама колку и да имате ви рационален одговор, осеќате ли се осамени затоа што ваш рационален одговор не може да го промени ирационален систем? Апсолутно, тоа се И вчера беше годишница од ова што не се деси страшно у Кочани. Мене искрено Кочани. Систем продолжава да биде ирационален според тоа што го гледамо. Знаете се што системот почнува да биде ирационален, се слагам, само морам да се вратам во политиката, не е све рацио, има и емоција. Затоа што јас сметам на пример левичари многу има емоција. Ние сме чиста метафизика, не мешат со марксисти материјалисти. Метафизика на тагата Георги Господинов.
Добро, и тагата може да биде конструктивно гориво. Така да може човек да ги искористи своите најдлабоки емоции, да ги канализира во одредена насока. И јас сметам дека меѓу другото човек кој ќе ги изгуби емоциите, човек кој ќе ги изгуби такои исконски порови, што јас сметам дека сите во нас ги имаме, дека ние сме колективно битие, дека ние сакаме да се грижиме за тие околу нас, дека ние најмали, значи, кои ќе речат децата се табула раса. Зошто се децата табула раса? Затоа што тие ја чувствуваат енергијата на се тоа што е околу нив. И сега после, за жал, системот ги влегува во еден друг калап и јас се трудам колку што можам да не дозволам таа првична емоција што имаш во себе да реагираш на неправда, кој ќе речат вие бурно реагирате. Да, трагичното е кога општеството нема бурно да реагира на одредени неправди, кога општеството ќе стане анемично да реагира на неправдите. Мене, кога се случи Кочани, искрено, мислам, нормално, сите бевме погодени, немаше човек кој не го погоди тоа. Мене она што ми сметаше што не им се дозволи на младите да ја искажат тагата. Не им се дозволи, стана некоја. Се шиканира, вие сакате ваква, шарена, сакате да буфтате власта. Остајте им го на младите да го искажат тој револт, да го искажат тој гнев кога гледат како ради тој систем. Сакаш да кажеш дека требаше да има протести, дека требаше да биде... Требаше само да ги остават. Младите немаше да ја бувнат владата. Ама нормално да се јавите природен на крајот на денот па и да падне владата. И која сака па и ние да бевме на власт. Што може да е, дали може да е пострашно тоа дали ќе падне на владот изгубени 63 животи што за жал че може да бидат спасени. Ме сваќате? Може сва да биде втачно. Ама зошто системот продолжува да е ирационален? Јас би го симплифицирала тоа на тоа дека кај нас партиите екзистира на функционалностите на системот. Јас еве да банализирам, често велам, па да не партиски вработување администрацијата, ВМРО и ДПМН и СДСМ заедно нема да имат 100.000 гласа. Да, затоа што ние не можеме да го игнорираме очигледно тоа дека кај нас партиите се пред све биро за вработување. Добро, Јована, ја кад би била члан на Левицу и кад би била капацитет кој ви ќе го оцените у некој сектор, тој значи ли дека ви нема да ми дадете шансу и негде исто да ме запослите, па макар и у администрацију? МРТВ може да преговараме на Маријан Христоски да го замениме после 15, како и Цветковски, како и да се викаше се шалам. А ви би одма директор да поставите? Па одма директорка, одма директорка да биду. Да не сватат погрешно. Јас често викам... Кој ќе не свати погрешно? И јас така мислам. Кој ќе не свати погрешно? Малце сум така да речем оперирана од политичка коректност, затоа што мислам дека кај нас одамна заврши времето на коректноста, тука да се вратиме со бандитите. Да. Мене кој ќе ми речат често, обично повозрастна генерација, нормално, абе, вие сте супер, ама многу ви пцуе лидерот. Многу ви пцуе, треба да припази на речникот. И јас им враќам, па знаете, добро е за сега само што ги пцуеме, додека немаме почнато да ги стреламе. Никад тој не ми е било јасно да се најде мана на вокабулар на еден таков капацитет како што е Апасиев, тоа е не су компетентни они ни вокабулар негов да го коментира. Тоа се трудат да го имитират, малце смешно изгледа. Затоа што тоа го имаш или го немаш. Јас на пример не користам таков речник, затоа што не ми е неприродно. Ама ако го имаш во тебе, тоа народот го препознава. И тоа е тоа што се вели, искреноста не може да се одглуми. Ние можеби тука е можда таа некоја мала предност пред нив, затоа што ние работите кои го говориме, ги живееме секојдневно, толку е просто и едноставно. Сме ги искусиле одредени неправди, што ги искусуваат 90% од населението. Сме били одбиени на конкурси од работа со просек, затоа што некој штаботом се вработил. Сме иделе по болниците, сме чекале таму да фатиме термин затоа што едноставно не функционално. Сме живеале во студентски домови руинирани. Знаете, тоа ти е поминато, ти си го видел тој светоглед, колабиран светоглед. И мислам дека тие живеат во еден сосем друг паралелен свет, во стаклено звоно, си имаат своји приватни градинки, си имаат своји приватни болници, си имаат своји приватни културни настани, затоа што кај нас све веќе приватизирано. Знаете, дури на степен да ајде да се дистанцираме, да не ми смрди реата на сиромаштијата, ќе се изградиме паралелен свет. Или имаме целосно оттуѓување од реалните потреби на народот. Мене ми е многу смешно кога ќе излезат и ќе речат, сега излегуваме да ги слушнеме потребите.
Кои потреби? Па вие 35 години сте во институциите. Сега ќе идемо да ги чуеме употреба на засегнати граѓани. Па тој пакет ќе го кажев, засегнати граѓани. Да се вратиме на протести. Мислиш ли дека немав македонци капацитет да бидев толку истрајни у едни протести, да не идемо подалеко, да дојдемо до Србија. И вчера гледам, мислиш ли дека прво треба да се констатира дека ми не да немамо капацитет, него ми уопште игнорирamo на наши медиум, наш медиумски простор што се дешава тамо, ми не ги пратимо медиски протести. Али мислиш дека немамо капацитет како нација да не само за трагични настави, затоа што сега сте ви бандити поголеми, затоа што биле сте уклучени за протести за поголему плату, односно за плату од 600 евра. Сега сте и за тој бандити. Страшен греф. Тоа е страшен греф за високи плати за сиромашните. Тоа е страшен греф. Капацитет куде е у народ, куде е капацитет? Имамо ли ни основу за, па што викаш не мора ни да се бутне влада, па и да се бутне влада. Било која влада. Било која влада. Било. Знаете, најлесно се манипулира со сиромашен човек. За жал. За жал, најлесно се манипулира со сиромашен човек и тоа кај нас умешно го експлоатираат. Знае, вас кога ви виси работното место, ама ако излезам на протест, ке ме заокружат, ако излезам, јас сум има и случај, јас сум била дел од протестите за студентски пленум и тогаш бе во студентски дом, нормално. И као озма почна ја, абери, нека не оди на протести, наредна година може да сонува дека ќе биде во студентски дом. И мојот одговор на тоа беше, па фала им, ќе ми направат услуга да не седам во онаква мувларница. Ме сваќате на кој ниво, тоа е за мене дури еден степен на нечовесност, колку си спремен ти да манипулираш, и ако сега не би ја амнестирала целосно и одговорноста кај народот. Знаете, затоа што на крајот на денот не може така ефтино да си го продаваме достоинството. Не може така ефтино да си го продаваме гласот на избори. Знаете, и јас, и ти, и многу други деца не влегле, не се вработиле на државно и одлучиле поинаку да го градат својот животен текст, сигурно и многу помачно, затоа што едноставно сакале да си го задржат своето достоинство и да не бидат водени од толпата. И јас мислам дека за жал ние политички уште како нација не сме описменети. Ние не знаеме што значи глас на избори. Кај нас уште гласови на избори решаваме со вречи брашно. Значи, добро, ама гледам го процент колку жене, колку мужи има. Тоест многу ни пратимо светски трендови. Ма добро, да, ние на форма имаме и заменик таму на НАТО, жена сега, нели? Сега не мора да спомниме малце каква е партија. Жена, албанац, ром, србин, влав, двојица мужи и па жена, нели? Многу ги пратимо светски трендови. Многу ми е интересно како ќе речеме, ние сме мултикултурно општество. А која држава не е мултикултурно? Може да ви кажете држава што не е мултикултурно општество? Толку големи глупости. Тој више на народ не му се слуша на народот. Јас така мислам, јас доаѓам од таква, јас сум од Струга. И јас го гледам, тоа имам нормално и многу други и другарки, имаме и албанци, имам и македонци муслимани. Тие се исто веќе оптеретени, затоа што и тие, и македонците, и албанците, и србите, и бошњаците, и србите заминуваме во држави каде што него ни говориме мајчиниот јазик. Додека ние тука сме уште обременети на кој јазик, на која тобла, ама знаете што, тоа не е така несвесно, мислам, дека не се прави, тоа намерно се прави, затоа што постојано нас не одвлекува од суштинските работи за кои треба да дискутираме. Еве, јас пред некој ден во неформална комуникација со мој пријател, да жалете, тој има некој случај на детска онкологија. Јас прв пат слушнав, а се сметам човек што колку толку следи политика, го интересира, дека на детска онкологија има само една докторка. Дека на детска онкологија има само една докторка. А што те чуди, па ми си ги лечимо деца по SMS поруке? Зашто те чуди? Јас и вика, ако ја начекаш во термин жена, ти тај сега пред пензија, одиш, чекаш 2 сати, значи пак се бориме за 250 доктора, Сабајле слушам Јована, навести 250 доктора годишно да губимо од државу. Да.
Да. И не само онкологија, за све друго. Апсолутно. Значи, Ама најголемата катаклизма која се случува во Македонија е точно ние го губиме нашите најдобри умови. Јас тврдо стојам на тоа, затоа што ти не можеш да градиш ниту образование, ниту здравство, ниту социјална, ниту економија, ниту итн. Ако ти немаш умови со кои ќе го градиш тоа, кој ќе го градиме? ама што па ти разбираш, ти па од Стругу, ви па немате тамо вода. Ама и невоспитани. Ви у Стругу немате воду за Ама и пиење. тоа е системски С проблем. месеци ти си нашла да кажеш на Кумановку. Јас знаеш како за систем. што им викам у Струга. Зато се реално у Струга има Вомановски градоначалник. Колку и да сака да го прокламира независен. И јас им викам, прав Маровец пие вода од чешма, за да докаже дека не е загадено. Одлично, ама ту со охос бандидос. Очи су ти бандитски, нормално дека такој ќе кажеш. И после си ти безобразно. Наместо да зборуваме за убави работи. Ајде да збориме за убави работа, а не за загадени Ама извори. види, може да бил загаден изворот, ама воздухот во Струга е чист. Зашо да не зборуваме дека воздухот во Струга? Мада и сега депонијата не е запалена, можда Туј сте. периодов имаме искористено. Значи с воздух сте шиете, знаеш што значи шиете, ви сте значи бољи с воздух барем у ова. Да, Што друго е? Не мора вода, па у 21 век вода сега тоа. Дајте да зборуваме за некои посуштински работи. Што да збориме и Која е како да четврта сила у Европа, значи. како да ги споредимо Стругу и Куманово, можеш ли ти од у што сте бољи освен ви уствари само немате добру воду за пиење, друго усвели сте бољи од нас. Имаме исто династиски градоначалник. Ние го имаме Султан Мерко, конечно му заврши мандатот, тој беше 4 мандати во Струга. Добро, и ми сме на тој пут. Добро, тој сме значи негде. Имаме тука базен, имате добро тоа е. Ние немаме семафори. Кој базен? Добро, имамо затворен базен. Ние немаме ама пред базен имамо Луна парк. И ние имаме. И немамо. Имате и ви Луна парк. Имамо, мислам, најверојатно така на диво го ставаат на лето, ама сега. Добро, исто и како код нас. Ние имаме визија, како викаше премиерот, визија да градиме, не да рушиме. Значи, не да верници. Колку бољи сте и у Дивоградбе ми се чини или туј сме негде и у тоа? Не, јас мислам дека сме рекордери. Последно кога читав имавме околу можда 3000 можда број на Дивоград. Мислам дека нема ни толку фамилии више у Струга колку што има Дивоградби. Не, според број на жители, според територија, може да се каже дека сте на number one, ама мислам дека прв беше. Ама и ми смо туј одма дишимо ви у врат. Ама тоа значи се гради. Ама не се родна негативно, зошто? Сас така со една негативна енергија настапувате. Значи се гради, тука има визија. Да се легализира. Мислиш дека веруваш дека ќе се донесе стварно тој закон за легализација, дека на пут е да се донесе, нели? Озбилни су тој. Чекајте сега малку да се сетам зашто толку глупости поминуваат во собрание. Го донесува законот за легализација на Дивоградби. Да, сега пред месец дена донесен, Мите само малце морав да се сетам. Донесен е. Знаете како го продолжи рокот на 5 години. Мене ме интересира многу екологија и од тој аспект ги го следам повеќе. Значи, ако требаше да заврши тој ужасно лош закон сега 2030-2029, го продолжи уште на 5 години. Тие се вадеа на тоа дека е Дивоградби пред 2011 што се изградени. И се знаете колку е небулозно да зборувате вие дека тоа ќе само за Дивоградби пред 2011 година, која имаше скандал за Изет Меджити, иначе бивши министар за животна средина, дека со антидатирање легализирал Дивоградба. Мислам самиот поим оксиморон. Легализација на неправото. И мене, јас пак ќе кажам, ние да продолжиме со таа тенденција на легализација на Дивоградби. Кога нас во Дивоградба ни се случи најголемата трагедија, извините, колку и да сакаат конференции да организираат владата како добро системот се справил, ние не ги извлековме лекциите, затоа што ние ако ги извлековме лекциите од тоа што се случи во Кочани, да се требаше сите Дивоградби да бидат рошени. Ќе ми дозволиш малку само стручно да кажам зошто е особено опасна. Значи, има и Дивоградби, например, стварно од сиромашни семејства, има Дивоградби во населени места кај што нема урбанистички план, пак тоа е вина на општината, не можат да градат и т.н. Најголемиот проблем е дури и при самата легализација на Дивоградби кои документи се бараат. Дури еви да легализираат Дивоградби, има безбедносен елаборат за животна средина итн. Значи, ние немаме основни документи кои гарантираат
безбедноста на објектот. Тука е најспорното прашање. Наставно од тоа дека ти кога реализираш дивоградба, тебе не ти е предвидена комунална инфраструктура, градинка, улица и т.н. Зошто иначе имаме урбанистички планови, да ги укинеме урбанистичките планови, да ги укинеме урбанистите и архитектите и се да биде дивоградба. За поентата на урбанистичкото планирање пред се е ти да имаш визија за градот како ќе се развира наредните 10-15 години, дека на тоа место просторот дозволува толку зеленило, толку стамбено домување, градинка, парк, улица. Сега ние живееме во некоја искрено предвоена состојба. Не знам како да кажам, мислам дека ние ако имаше професор кажуваше дека во Втора светска војна, кога завршува Втора светска војна, Македонија мислам била на тој степен на развој, можам да заклучам феудално општество. Ние сме биле со козји патеки тука, имала само еден дипломиран архитект. Значи таа држава тогаш во таква состојба, ваа држава со еден дипломиран архитект, таа состојба. И ми се свиѓа што имаш петокраката. Тој од Будимпешта ни ја трна, за жал. Ово е стара мајца. Се гледа. С дупчиња веќе. Тоа музеот на победата кога ќе дојдеме на власт може да ставиме како сувенир. Како се градеше. Кога ќе дојдеме на власт. Симпатично многу. Дивоградби. Што ако е донесен закон, што више ми уопште зборим? Што уопште ви сакате? Ви сакате све да биде легализирано, све да биде по прописи, по закони и све да биде. Сам срам да ни е, како можеме се по закон да ни е. Сакаме вода до струга да имаме. Сакате бремени жена да не се истеруев од работу. Сакате да нема добрите доктори сакате да се депонија да нема, на архитекти да има повише него за време на други светски рат. Што још? Многу е тој. Сакате да нема кучиња скитници, сакате да има шелтери за жене што патив од насилство, не сакате, ајде да збориме малце што не сакате. Не сакате на 8 март директор да ви даде по еден карамфил, а на 9 март да не ги гони насилници кои што ве тепав и ве малтретирав. Многу е бре тој Јована. Не можеме ми тој све да го постигнемо. Дајте малце, успорите и ви. Немојте тако на бандитски начин. Значи, ајмо поред. Што прво треба да се направи? Морам само кратко, има еден цитат, вика да бидеме реални, да го бараме невозможното. Јас сум непоправлив оптимист во животот иначе. Да, као онака, only the sky is the limit. Ја мислам дека нема нешто што не може човек да го реализира ако не се насочи натаму. И цврсто верувам колку е да е кај нас на моменти толку се викаш као ту нема да има држава. Има еден интересен писател Ерих Фром, не знам дали го имаш читано, има така интересна малце левичарска од левичарска перспектива. Колку насава, доваре. И тој вика као, па ако ние сме чекале на мнозинството, ние уште ќе живеевме во пештери. Као секогаш мнозинството е носело некоја авангардна идеја дека секогаш мал број на луѓе, што најверојатно биле тогаш восприемени како бандити, недобронамерници, неконвенционални, излегуваш од конвенционалното до нашо е општо прифатено. Затоа што не секој што нашо е општо прифатено е и морално и честно нацизмот, например. Тој Хитлер забораваме дека дошол на демократски избори. Со мнозинство гласови. Не, има и нас кои не забораваме. Да, ми комунисти. И сакам да кажам, веројатно мене од таму ми иде тој дека може да се приближат работите. И иако сме толку бременети, знаете, со дневна политика, ама еве јас кога се вклучив, ја не дојдов со намера во Левица да станам пратеник. Јас бев прво дел од студентски пленум, бев дел од некои студентски движења, сум бил дел од кај што спомна животни, тоа ми се слава страна, организации за решавање на проблемот со животни, затоа што си викаш, чекајте, не може ние во 21 век уште да решаваме. Да, проблем се бездомните кучиња, апсолутно, не треба да ги има на улиците, ама сигурно 21 век има подобри начини да го решиш проблемот наместо со труење на животни. И од тој аспект, јас кога влегов во Левица... емоција. Мора емоција. Емоцијата е клучна. Да не ве вика бандити затоа што повише се бринете за животни него за луѓи?
Не мислам. Не мислам. Затоа што ја па мислам дека од друга страна ти ни за луѓе ни за животни не се грижат. Така да таа мене ми е таа да речам, ама ти сакаш само за животните се грижиш. Па не, мислам дека едно со друго не е исклучливо. Не би седела у парламента. Едно со друго воопшто не е исклучливо. Не, ама тој е реторика кој што го провлечува. Ми треба да имамо поголеми плати, а не да се бринемо дали некој ќе ги отруе куќиња или не, затоа што куќиња можев да те уапев. Ама слагам. Не, јас се слагам и јас затоа викам. Да, апсолутно тоа е проблем. Проблем и за безбедноста на луѓето. Значи не зборам од аспект на тоа и тие сами се на улица греото се проблеми за безбедноста. Ема у 21 век кога Албанија праќа сателит на Марс, ние да зборуваме како се решава проблемот со бездомни куќиња, мислам, на кој ниво сме ние дојдени тука. Ама сакав друго да кажам, кога влегов во политика, кога влегов во левица, мислам дека првиот исто точни беа коментарите. Знаете вие како е системот, две бастион партии огромни, контролирано све, контролирани медиуми, нема критична маса, нема шанса трета партија да стане парламентарна партија, вие тоа неколку деца сте се собрале таму невоспитани и вие мислите сега ќе правите трета опција. И ете ние во 2020 таа некоја идеја што во 2016, 2015, 2013 изгледаше неверојатна, 2020 левица влезе со 2 пратеници. Представувате, па после вика, вие кога ќе влезете во власт, одма ќе ве купат, нема, сите ќе се шитнат таму, сите се за фотели, еве дојде 2025-та, 2024-та влеговме со 6 пратеници. Сакам да кажам, на некој начин из тој наш пат ги рушивме многу предрасуди и успеавме да наметнеме дека политиката не може да биде само за одредена привилегирана каста. Не, човекот е политичко бите. Не знам, терминот идиот, јас често го користам тоа како пример. Доаѓа од античка Грција. Во време на античка Грција, затоа што филозофијата тогаш била дека свесноста за општеството во кое живее, свесноста за тоа да придонесе за заедницата, за сите да живееме подобро, била на многу висок пиедестал. И тие што не се занимавале со политика ги викале идиоти. Затоа што извините има само еден обичен личен инстинкт да преживееш и да се размножуваш, тоа го има и амебата. Дали сме на тоа сведени? Да се размножиме, да преживееме и да донесеме леп дома. Ја не верувам во тоа. Јас не знам докаде ќе стигнеме, ама знам дека нема да ми биде жал за сето тоа докаде сме стигнале и што сме постигнале и искрено и за луѓето кои ги запознав на тој пат. Имам еден другар често ми вика, аманте ме, ви во левица сите сте исти. Така се барате нешто? Викам, не, добрите луѓе привлекуваат добри луѓе. Не се сеќам какъв ви беше збориш за 2020 година, Да. кад свето е почна да кажемо тај прича или кад се освести народ или ајде да го кажемо колективна свест, нели, у име на овој грб што Да. го носи на У име на братство и единство. У име на братство и единство. Какъв ви беше став за корону? За короната ние тогаш и поднесовме малце зашто беше одамна. За короната знам дека ние поднесовме дека имаше една како европска декларација дека се лимитира движењата. Мислам дека не беше ни изгласана кај нас. Знам дека реагиравме и за задолжителната вакцинација. Иако јас имам можда непопуларно мислење ако сакаш да го споделам со тебе. Многу Тоа сакам. са малце контроверзно ако сакате. Многу сакам, затоа те и прашувам, Така. затоа што гледам ти у бандитски очи дека не си била баш за вакцинација. Ти си го... Извини, многу зборам. Да, освежи се малце с воду од Кумановско баје. Те и прв пат пијам. Уживај, зашто немате воду у стругу, написе добро. Јас затоа и дојдов Да, малце и носам и шишиња да наполнам со вода, ако не, не сум за струга. Например, јас потполно ја разбирам недовербата кон вакцините. Во услови кога ти имаш приватни фирми што не го гарантираат квалитетот за кој имаш и разни, значи да не заборавиме дека за Pfizer имаше енормен скандал кај што беше замешана и Урсула фон дер Лајен, дека биле набавени не знам колку неколкратно повеќе
Сега викав дека од ДНК на Епстин, на Епстайн, различито га викав, поменил ми дека негов ДНК е уствари уграден у Pfizer вакцина. Значи, ако е било тој све за профит, onda може да предпоставувате на Епстин, за кој за жал малце се говори кај нас. Ке збориме после за тоа, да. Одлично, гледав добра серија за тоа и затоа баш сакам да зборнам. Како викаат, ки испадне дека сите теории на заговор се точни. Јас тоа секогаш го викам, сето на ние што го предпоставуваме дека го прават нашите влади, без разлика каде и во светот, е многу тоа што го прават реално е многу полошо од тоа што ние можеме да предпоставиме. Мојот став за вакцините е дека кога клучниот мотив за производство е профит, ти не можеш тука да гарантираш квалитет. И тука завршува, затоа што ќе земам пример, пак се враќаме на Грбачу да правиме провоцира од преска. Југославија имала ситуација на вариола вера, каде се справила многу ефикасно, каде имало задолжителна, ти и подобро од мене знаеш, имало задолжителна вакцинација и последиците биле минорни, ама имало доверба во тој систем. Имало доверба во медицината, тогаш Југославија и ден денес ги мениот по добрите имунолози затоа што е поминале. Ама еден архитектор, ама вреден, еден доктор у село, ама знае го работа. Сега сите се архитекти и доктори, а нема кој чешма да се нема добро. Така да, апсолутно јас го проблематизирам вакцините, затоа што и тука е нашиот став, дека здравството не може да подлежи на приватен интерес и на профит. Дека мора тука државата, особено медицината, да здравјето на луѓето биде најголем приоритет. Толку. И затоа тој аспект јас во овие услови не поддржувам задолжителна вакцинација. Ама во Југославија сигурно би ги поддржала. Да. Добро, сега е 2026 година и у 2025, значи лани, не толку одамна, искача информација овие денови дека 850 милиона евра су потрошени само 2025 годину за директорски плате на институција, а дел од тие знаеме дека су биле и фиктивни позиции. Живееме у светот у кој што мора да се почне прво од, ако сакамо нешто да променимо, не знам дали ќе се сложи со мене, од комунални проблеми. Ми смо дојдени у време, у 21 век, у кое што мора прво комунални работи да ги не да ги променимо, него тотално да ги средимо, дали за дивоградбе, дали за тој инфраструктурно што иде све спрема рециклирање ние немаме. Значи депоние, може да ви е почист воздух затоа што вода привлечува на две воде сте. Ма затоа водата изгледа се загади. Па вода ви се загади, па све се нешто загадува, али почнувајќи од комунални проблеми, па корупција, па све друго, па и не треба толку да се да се жалите. Преска сакаше да кажува, ама избега ми мисла, па ви цвету го променисте. Ако сте го ви цвету, како се викаше, цвета на антикорупцијско. Ако цвету сте го, ако цвето мори цвету росен, ако њума сте го промениле, значи ви нешто имате некои резултати у парламент. Не можете само да викате две најголеми партии, наш глас не се слуша. Имате некои амандмани кои што може ли да се каже дека од туј треба да почне све, кад ќе се исече прво корупција, па макар и за овие директорчиња што су обични на комунални предпријатија, кои што мислив дека су вечити владари, автократи и дека су толку моćни затоа што градоначалници ги штитив, нели? Од куде да почнеме? Од корупција или да почнеме? Од што? Знаеш, еве јас како размислувам, ние ги решаваме последиците, не го решаваме коренот. Иначе, како да кажам, нормално е нас да не таргетираат прво најнепосредните проблеми, кога ќе излезеш дека имаш ѓубре на секој чекор, дека ти смрди воздухот, дека немаш вода во чешмата, и тоа е нормално затоа што ти тоа ги гледаш директно те таргетираат и директно ти го нарушуваат секојдневниот квалитет на живот. Ама ние ако ги решаваме, мислам дека само парцијално проблемите, затоа што не може една институција и нејзиното функционирање да зависи од тоа дали во моментот ќе има позитивен пример на директор. Има некои исклучоци такви, кога на некоја институција погрешка ќе се убеци некоја црна овца и стварно институцијата функционира. Имам за жал мал број примери. Ама тоа е исклучок и тоа е погрешен пристап. Еден професор викаше, ние треба да изградиме систем на институции
каде што така ќе биде воспоставена една и мрежа на одговорност, и мрежа на задачи, па дури и најнеспособниот да го ставиме во таа институција ќе може базично да функционира и ќе може базично да ги сервисира потребите на народот. А кај нас зависи сето тоа од основна волја во моментот, зависи од тоа колку некој придонесол за партијата и колку гласа собрал. Ме сваќате, можда немал допирна точка тој со комунална работа цел живот и сега ти го ставаш у комунално предпријатие, па него една година му треба да свати па што е тоа фабрика за рециклирање на отпад, па што е примарна селекција, па што е секундарна селекција. Дури кај нас, за жал, кај нас проблемот е што, и за жал тука е политичката свест на партиите, пред све, со секоја промена на власт, нас не се дешава една катарза во општеството. Значи, дури добри проекти што функционирале, дури можда институции што добро функционирале, се менува од корен кадар, од цели раководни позиции, можда и некој стручен кадар, ама не е политички подобен. Се брка и ти имаме, сега ние имаме 2 години некој лимбо ситуација, зашто очигледно уште треба да се аклиматизираат, не се уште интегрирани во институциите. Не треба да пројде тој период, тој е грейс период, што го викамо, куде што не, минимум 2 години некој директор ќе вика, ама овој го направија директ, штету го е направија директор пред мене. Значи, минимум 2 години проваѓа у тој период. После втората година, после втората година иде, ама не сме ние, обвинителството не постапува. Обвинителство, да не забораваме, обвинителството немамо комунални инспектори. Еве, на пример, и све е тој, пошто си за животна околина, пошто си за знам колку си, не само амар. Зато малце сега поише оди. И добро, малце поише се слика. Затоа поише се слика, па добро се, малце мора инфлуенсерски да пристапува. Да. Али ми смо, не знам дали се чула не се чула, ти си многу помлада, Радој Домановиќ, он беше еден од почеток на 20 век, мислам дека беше најплодан како сатиричар и како книжевник српски, поет, 1906 година. Значи не се ја више не се сеќам на njega, али се сеќам се на едно негово дело кое што се вика Мртво море и у кое што вика увек ќе постои ситни душе со крупни амбиции. И кажува еден пример још од тој време, значи која така била Југославија, 1906 краљевина и вика, не може да свато како може да власт да ga штити министра одреденога, кој што могаја да располага с многу пари, да кажемо бија министер за финансија тој време. И вика, од касус немале или на крај на негов мандат, он бие умањак 2000 динара. А биле динари и така. 2000 динара. И власт га штити njega за да поново ги добие избори и вика, он се бринаја за наше благостање, за тој што располагаја за столку многу паре, а само 2000 динара е у краја. Живимо ли ми у тој време у кое што краде, ама помалце краде од други? Или како го заменисте цвето? Мојата... знаете како ја заменавме, сам морам да кажам, мислам колку е кај нас света како црево. Света си даде оставка од антикорупцијски и се врати во ДЗР, во Државен завод за ревизија, пошто таја изворно дојде од ДЗР во антикорупцијска комисија. Не е во антикорупцијска, ама мора некаде, лебот мора да се вади од некаде, са не може жената да оди да работи у фабрика, може да чека 600 евра да биде платата, да испреговараат синдикативе, и тогаш мислам дека може ќе даде придонес. Мојата теорија зашто успеавме цвета да ја трнеме, да си даде оставка, е затоа што мислам дека имаат помалце стомак од нас. Сега ќе звучам нескромно, ама ние стварно извадовме многу скандали. Можев да свари. Да, дека нема стомак да издржи политички. Киселину ќе добие, пека вредност не е иста. Да, пека вредност не е иста. Ке треба да си да бикарбона поседам. Затоа викам, да. И мојата логика беше кога видов, ја се изненадив. Леле, успеавме на света да издействуваме оставка.
И моето размислување беше баш тоа, си викам, прво, значи да не се лажиме, таја има каде да се врати. Си се врати у ДЗС, дека пак колку толку направивме, успеавме да ја трниме од антикорупцијска, за мене е стварно голем успех, ама тоа си реков, види, и неверојатно и од тука иде тоа, зашо не викат бандити. Немаат стомак затоа што неверојатно им ја кажуваме вистината. Мене уопште не ме допира тоа бандити затоа што апсолутно јас не чувствувам во мене никаква одговорност за жал за сета состојба во која сме биле, во која ние сме денес. И веројатно не ги боли вистината и малце потешко и тоа да се свари, па ајде можда во некој милисекунда малце ќе проработи совеста. Ајде ќе се вратам, нека ми стојат фирмите на синовите и милионите што ги зедовме, ама ајде ќе се вратам таму. И јас на пример често тоа го велам, кога нормално се трудиш да си најдеш мотивација. Како беше она на Гладиатор имаше во филмот цитат, демек што прави во сегашноста, прави ехо во вечноста. Така да можда ние сега не го гледаме резултатот секогаш од некои наши акции, не гледаме секогаш, го гледаме само тоа низ призма на прифатени амандмани, прифатени закони, одбиени закони на левица и т.н. Ама некогаш верувам дека можда сме успеале да влијаеме на некои генерации, да го смениме дискурсот на размислување кај нив, да малце еден дискурс во кој јас кога растевме не ми вика абе што се занимаваш ти со политика, не се занимавај со политика. Тако е што ти викале? Да, апсолутно. Јас барем јас не знам, јас во такво општество растев. Абе ти кај ќе се занимаваш со политика, остај политика, не знам ти што. Мене тоа ми беше нејасно, зашо како да не се занимаваш со политика, па политика е водава сега што ја пиеме. Зашо може и да немаме вода ради политика. Ово е сега што го збориш за ехо увечно, оно што го живим у садашност дека е ехо увечно за метафизика пушти во емисија. Расел Кроу е добар. Да. Не, и ја би пуштила за njega метафизику, него потсеќаме на едно мислам дека беше па да, ликвидација беше, тој беше ликвидација. 6 години беше у Конго. Како се викаше? За Патрис Лумумба? Да, Лумумба. Го немам гледано тој. Да, не викам дека е филм, не знам, не ми е познато дали има филм, ама потсеќаме на тој затоа што мислам дека од тој време датира и тај некоја изрека која што е сега модернизирана за ехо вечност, дека оно што се дешава со колониализам, дека генерација ќе ga кажуев после, али ќе биде како добар пример он, затоа што е бие жртва на експлоатација на една држава каква што е Конго. Со Лумумба нели? Ама тој бил најсурово. Иначе тогаш имало протести во Белград. Значи во цела Југославија имала протести со осуда на убиството. Тоа било убиство или од страна на британските и француските војски. И излегле у Белград, била демолирана белгиската амбасада. Денес во Белград имаме студентски дом кој го носи името на Патрис Лумумба. И сега ние имаме генерација кои што ни викаат, абе вие Газа ќе ја решавате. Абе не, ние нема Газа да решаваме, ама ја знаеш само можда приказната со мравката кога се запалила шумата и носи мравката само една сламка и вика мечката, деве што ќе направиш со една сламка нема да го гасиш пожарот. Ако? Ама да се знае на чија страна сум. Само да се знае на чија страна сум, да. Во најмала рака, од една морална гледна точка тебе треба да те потреса кога гледаш што се случува во Газа, зарем до толку ние се изопачивме, па си го гледаме само својот двор. Па извините, кога ќе заигра мечката во туѓиот двор, кога тогаш ќе заигра и во твојот двор, јас се водам од народните поговорки некогаш. Историска мудрост на овој народ. Историска и у едну овакву конотација и ја ги обожавам. И има уште еден цитат добар на друг, мислам дека беше на Франц, исто беше антиколониалистички борец. Вика тој, не е доволно само да ги избркаме империјалистите од нашата земја,
туку треба да го избркаме и трулежот на менталитет кој го стават империалистите во нашите умови. Не се сеќам кој го има тој кажано, али знам, сигурна сум дека ви се водите спрема тој, али исто како што сум сигурна дека тој трулеж још увек е у македонско општество. Још увек е. Зашто не треба да улегнемо Јована у Европска унија? Зашо? Дајте да нека улегнемо. Не. Само мене ми Прашање е тенденциозно. Зашто ти мислиш дека не би требало? Ако малце не знам да не треба како улегнемо у Европска унија, да не треба сега да идеме да го слободуваме Ормудски овој шо е затворен, тоа малце ме плаши. Не, значи левица е нели за Левица е за соработка со сите. Прво тоа што не прави различно од другите. И ако морам да констатирам и веќе тоа е очигледно дека оваа констелација на европски дипломати, затоа што не можеме ние да го замислуваме тоа како една идеална средина која константно нема никакви аномалии, затоа што и таму има разни интереси, и таму доаѓаат разни политичари со разни амбиции. Например, ако сакате за една Ангела Меркел водеше политика каде што таја го направи Северен ток за снабдување со руски газ на Германија. Значи, водеше една политика, па затоа што на крај на денот и Русија е дел од Европа. Направила она ток, ама направи и мигрантски ток и сега они патив од тие исти овој. Ама па сега германското оружје завршуваше во земјите на Блискиот исток каде се бомбардира мигрантската криза. Него тоа си кажа Каја Калас. Супер. Каја Калас си кажа овако: живееме у време, у свет се дешава работа у кој што ми треба да почнемо да пиемо алкохол за да ги решиме. Единствената реченица со која се слагам со Каја Калас. Да замислимо дека е ракија и да си наздравимо, ајде. Живели свет треба да почне да пие за да се справи. Ма добро, ние на Балкан одамна така преживуваме, оние доцнат малци. И после Запад бил при нас бедечки, па ние на Балкан така постоиме, ова не може да се преживее при здрав разум и без алкохол. Ама морам да кажам, например, има една тенденција во Европска унија. Не ми збори за Ангелу Меркел, не ме нервире. Не, за Урсула фон дер Лајен сака избори. Не. Урсула фон дер Лајен Калас ми се пример на европски дипломати кои мислам дека во тотално погрешен направец се носат Европска унија и за кои веќе и тоа се кризата итана, ама гледате дека ние немаме едноумие во Европска унија. И тоа сега се гледа особено после агресијата во Иран. Значи, ние имаме влади кои што јасно излегува и осудија воената агресија, како да речеме Педро Санчес, шпанскиот премиер. И тој имаше многу интересна реченица. Тој вика, значи, за разлика од Каја Калас и Урсула фон дер Лајен и таа германска дипломатија, вика, кога признавме Палестина, и тогаш ни викаат дека сме единствени, ама не бевме единствени, тогаш само бевме први. Така и сега. Ние сме први, а другите ќе го следат. И ние веќе гледаме на Европска унија каде што на вистина што се окуражува, кај што вика не дечки, извините, не сме ние овде како само обични пјунчиња на интересите на НАТО, меѓу другото, кај нас што не се ни прави дистинкција меѓу НАТО и Европска унија. За тој си ми го донела овој стик. Ама тој из музеј Југославија, морам да кажам, еден символите многу убав. Ке сега залепо на што на телефон ке го залепо. Телефон највише се користи, па сви да го гледав, да боде очи црвена младина и антифашистички. Баш ми е драго, што те бендиса, ама стварно зрачи со таква енергија и ја реков сигурно ќе се допадне. Да, многу фала. Од тој аспект, ама и добри вас, такво вие поднебиево са, сепак пукнала тука првата пушка, не можете и да сакате да го игнорирате тоа, мислам. Не, ние никад не сме го игнорирали. Да. Во последно време добро не ги зачистуваме споменици од Нобла, ама тоа е друга тема. Видиш како иде. Знаете са вас па иде малце негативно. Па имате маркет Лидл, не го отворија маркет Лидл? Кај тоа земјиштето од Кумаши. Ви сакате од левицу све ова кој да биде, па ќе се отвори тој, па тој се радни места, па тој ќе се работи прековремено, па сигурно ќе има и дневница како за викенд, па бремени жене нема да се истерува од работу. Тој више не су радни места. Тој е проект еден, Јована. Ви не се разбирате, ви што имате малецки маркети у Стругу. Ово е совдека, ово е град на проекти. Знаеш, и никад не ми е било јасно, кад веќе зборимо за Куманово.
наш градоначалник многу често на своји јавни наступи го спомнува Асномску Македонiju, што е и ваша идеолошка основа, jer без Асномску Македонiju, Апасиев овдека на исто овој место на кое што седиш ти беше кажа дека без Асномску Македонiju нема Македонија уопште. Апсолутно. И Точно. наш градоначалник Максим Димитриевски заступа га исти став. Што Зашто ондак се разидуете по сви други ставови, кад ви суштински? Како беше, он е успешен бизнисмен, така, тој имаше изјава дека тој Успешен тој не живее од плата затоа што он си има бизниси во странство. Па неверојатно, он у 45-та ќе беше прогласен за воен профитер. Па сега, ако сакаме да направиме на ремисенција на минатото, успешните бизнисмени не завршиле многу популарно у 45-та. Вака, ако се сеќавам, јас од моето скромно историско познавање. Затоа ми е многу смешно. Први, тоа е многу интересно. Чекајте, бе, што е тоа успешен бизнисмен? Ти кога влегуваш у политика, па треба до лајцата да ти се чишла. Ја на мој имот ни лајца немам што е за право. Значи, така да лајца е лажица? Лажица, але, да, малце раструшки почнав. Малце раструшки имам. Супер е тој, супер. Да размениме дијалекти. Знае некој какви бизнеси? Јас, например, немам најдена информација со какви бизнеси се занимавал Максим Прати се на Асномску Македонија, не иде бизнес. Баба, не добро не реагираме емотивно. Што боли профит, па ми живееме од тоа капитализам. Од профит живееме. Па како не? Да. Мене ми е смешно за Максим, затоа што првенствено пред се, Максим беше тој што агитираше за Северна Македонија. Така да, ние со референдумот, и нели се итанитана да не враќам како беше направена промената на името, ние го другото го избришавме од преамбулата Асном. Значи ние го избришавме делот кој беше во преамбулата на уставот каде нели се повикува за македонците, антифашистичка Македонија, и во Вардарски, и во Егејски, во Пиринска, затоа што во тој историски контекст ние не можеме да игнорираме дека македонците активно биле вклучени и во Пиринска Македонија, и во Егејска Македонија преку Елас и Даг, единиците антифашистички. И мене ми е, тоа е неверојатно некоја, па со извинење, некој стадиум на шизофренија, ти истовремено да си за Аснум и истовремено да бидиш главен агитатор за Северна. Мене едно со друго ми е непоимливо. Затоа што пазите на Северна беше за НАТО сојуз. Ама саки ќе го врати, нели работи НАТО сојуз, извини, НАТО сојуз првенствено е создадено како контратежа на социјалистичкиот блок ендев. Значи НАТО и денес не треба да постои. Со 91 падот на социјалистичкиот блок, НАТО ја заврши својата цел на постоење. Тоа е реликт од минатото. И Аснум не беше нешто абстрактно. Извините, Аснум беше социјалистички собир. И сега ти истовремено да си најголем агитатор за влез во НАТО, истовремено да пропагираш асномски вредности, мене ми е, извини, очигледно историјата не ти е јака страна. Може да се каже дека и пропагирање на Асном ќе се види, веќе се види у негову најаву, односно Совет на општину Куманово најавува дека ќе одели, мислу дека беше 380.000 евра да се реновира меморијален центар у Пелинце село, општина Старо Нагоричане, каде што е одржано заседание на Асном. Да, мислам сум била во Пелинце. Да, значи и тој нели е залагање. Немој, молим ти се. Која ќе фирмата што ќе врши реконструкцијата. Сигурно ќе биде некоја успешна фирма, не се сомневам во тоа. Чекај, јас морам да те прашам. Ама апсолутно. Тоа е проект. Не знам колку не ги пратите проекти. Некако сте ми левица, не сте ми слаби у Куманово, него гледам на Facebook нема па од Совет на Битола, од Совет на други градови, Рилчиња, модерна кампања. Да. А од Куманово сте ми нешто, ви немате ни појма што како живееме ми овдека. Или знаеш? Ама имате вода. Чекај, како, јас морам сега да те прашам, имам слушнато, не знам колку е точно, дека у некој кафичу Куманово сред кафичот има биста на народен борец. Има. У зграду на комитет на општествени организации, каде што се прави совет на општину, тамо се за комитет. Зашто ти? Да, мора да е комитет. Да, има.
Имаше биста, има ли још биста? А усред кафич, Има е тако усред кафич као. Малце тако изместена е, малце ради подземни воде имамо у Куманово, не знам, тоа е... Да, како не имате бања. Има тектонски пореметувања се дешава и малце е изместена. Има кафич. Усред онака дека некој си узурпирал, Ако се све легално плаќа кирија, ако е све овој, не, тоа не е више узурпација. Ми имамо узурпацију и на прошлост и на садашњост, али не можеме да кажеме дека млади деца што не су запослени, што треба негде кафе да го испиев, дека тоа е узурпација на будуќност. Не, апсолутно не. Нели? Само мене... А сега дали испиев, дали гледав споменик на првоборку Мару Нацеву од Куманово, или гледав на Христијан Тодоровски Карпош, или колку ги има, не знам још, кумановци, Магдалену Антеву, не е битно. Битно дека тој споменик е заштитен и наставен е под некое стакло и не га серев голуби. Тоа е битно. Тоа е максимумот од основните вредности. Максимум, пошто ти знаеш на площад кој стои? Батко Ѓорѓија. Куде нас у Боеми бе Јован, куде нас Асном ќе се реновира меморијален центар, можда ќе се направи хотел, још еден проект. Апсолутно. Глед, ние е малце бизнес сентимент, значи. Ми немамо бизнес план уопште. Ми овдека збориме за комунал, ми овдека збориме дека испод Средорек свак ден се пали ѓубре и се ненормално исфрља ненормална количина на ѓубре у реку нашу. Крива река ли или Кумановка? Кумановка. У Кумановку реку и немамо комунални инспектори, па ќе збориме за нешто што се десило. Ама немате комунални инспектори, ама сигурна сум дека у општина има па добро едно 10 кафе кувари, па знаеш кафе, значи колку е битно кафето за да може да функционира. Значи замисли да дојде Максим на работа и да нема сабали кој кафе да му свари. Па човекот ни за пелинце нема да може да збори, па ни за тоа комунален инспектор, па чекај да видиме. Искрено мене првиот впечаток кога дојдов пред 3 години во Куманово, ми беше човече, па струга метропола за Куманово, сега не, без навреда. Ама видов толку руинирани куќи. Претпоставувам голем дел се културно, како заштитени како културно наследство. Имате некои споменици. Што мислиш ти? Мислиш Охрид? Какви заштитени, што... Нема некој така што се како културни објекти. И меѓу другото имаше заради тоа и не може ни да ги реконструираат луѓето. Као куќата им е заштитена као некој објект од културно значење, што не може ни да го реконструираат затоа што е под заштита, општинава не дава да го реконструира и седи така и се распаѓа. Све е тоа од незнање, ширив се такви информации. Еве, например, имамо стар објект, хотел Солун на времето. Значи, он ке се реставрира. Па вие сте го вратиле Солун пред Љупчо да го врати, значи. Добро. Знаеш како смо го вратиле? С пола милион евра и ти ке вратиш. Не Солун. Барем не милијардата на Циле. Ке вратиш и ти, ама знаеш тоа е тоа најголем проблем што е според мене и според ајде да кажемо неќу да кажу левичари, али спрема не. И не треба да биде спрема мене, затоа што овдека треба гости да кажев што мои гости да кажев спрема нима како треба да биде. Али еве мое некое размишљање, па ти ќе ми кажеш дали се сложуваш или не. Бија си на времето хотел Солун. И Мајан си сврси сходан бија, односно бија за намену за кој што бија одлична градба, не знам од кој век, архитектонски стил и у центар на Куманово. После толку тендери, после толку напори за да се реставрира, у што е претворен, мене тој дел ме интересира. Толку многу паре потрошени, а таму е ставена некое општинско крило од некој сектор кој не уопште врши намену за кој што е. Да, тој су просторие сега, значи тоа е реновирано, ајде да кажеме фасада толку, кров толку. Пази, зборимо за време у кој што кровови на школе ни се распадав.
Значи, каде нас не су, Јована, сложуваше се приоритети поставени. Ми немамо градинке довењ, ми немамо втору смену у градинке на жене што работи и мужи, не само жене. Што другу смену што работи у фабрику. Плачев, нема кој дете да им го чува. Па су принудени да остават работу. Раѓајте деца, како беше? Раѓајте деца. Мојата идеја за семејство е мама, тато, бате и цеце. Која е визија за семејство која ти немаш? Прво за во градинки се чека. Она што ви кажеш основните основни работи ми не сме ги решиле, ќе го реновирамо хотел Солун и ќе стои в скеле 3 години. Ама пак лошо размислуваш, се морам. У реконструкција на кров. Деца нека вежба, барем музички бендови нека. Мораш малце еден бизнис аспект сега, малце са јас пали да те коригирам. У реконструкција на кров, па у изградба на нова градинка, таму немаш многу провизија, мала е провизијата, алаш вериш, а ти тоа 300.000 евра за реконструкција, па ќе купат таму некои цвечиња, па не знам тоа, ме сваќаш тука. И има, значи, тука има еден бизнис, реконструкција на кров, кајде да видиме, па у болниците немало лекови, ама знаете, таму малце патендерите потешко одат, договорите за провизија, значи, сега и гледаме од друг аспект. И затоа ние ги немаме решено тие основни работи. Па не сам знала, Јована, ама затоа ти седиш у парламент. Видиш како збориш. Ама како парламентарно збориш. А иначе, кога зборуваме за културно наследство, не знам дали знаеш, пошто го спомна Охрид, ние имаме пример во Охрид, каде што беше си се направи дивоградба, беше рушен културен објект, куќата каде што меѓу другото се судени Антон Перузе, Лазар Колишевски, значи антифашисти. Тука сега се никна, значи целосна дивоградба, јас го, зашто сум од таа изборна единица и го следев случајот, имаше решение од инспектор, итана, дека е дивоградба, не знам шо. Цела куќа се руши, се изгради нешто налик на казино, таблата кај што пишуваше кои се осудени тука на смрт со стрелање, никогаш не се врати. И после ние говориме за некоја Асломска Македонија. Јас мислам дека нашите елити 35 години свесно сакаат да избришат од колективната меморија Асломска Македонија, затоа што тоа е единствениот блескав пример во македонската историја, каде што ние како нација имаме право да се гордееме, имаме право да кажеме сме биле на правилната страна и сме биле на победничката страна. Знаете, полесно се манипулира со народ кога ти ќе му избришиш од колективната меморија дека постоело време кога неколку будали, 20 души со опинци и пушка се спротиставиле на многу појак окупатор и многу појако воен спремен окупатор. Од оваа дистанца тие 4 речат, ја не можам на директоров да му се спротиставам, ке ми избрка од работа, а камоли друго. Така да мислам дека тоа све едно така добро системски бришење за од нас да се направат, да бидеме едноставно апатични кон све, на кој на почеток се врати кон све што се случува. Баш ќе се и вратиме на почеток, затоа што обожавам на метафизику, ќе се вратиме за и тако ќе завршиме, зашто обожавам кога завршиме како што започнемо. Дали мислиш дека онај Ганди методологија, дека смо печени за едно Ганди методологија на решавање на ствари, нека бидев протести или нека не бидев насилни, нели? Апсолутно смо против насилство у било која форма. Па добро сега. По некоја боичка, по нешто може и на таков начин, али не за војна, освен класна војна. Класна војна. Дали мислиш дека у еден момент кад би по Гандита престанало највиша администрација и сви и уопште радничка класа кад би престанала свак ден, не мора у исто време, али нека биде и символично да кажемо у 6 сат и 3 минута ради 63 изгубени животи у пожар у Кочани. Ајде да кажемо у 6 и 3 20 минута свак ден да престанев, ама сви да престанев. Ама администрација ако излезе нема да осетиме дека штрајкова, пошто секако не работи. Ако администрација ако штрајкова нема ни да осетиме дека е на штрајк. Не работи 6 и 3. Ама комуналните чистачи да излезат. Замислите еден ден имаше во Њујорк таков случај. Мислам дека 3 дена
Не излегува, значи збориме за нели комунални чистачи. И не излегува да го збира ѓубрето, протестираа за плати. Њу Јорк се давеше во ѓубре. Ме сваќате? Тоа да го направат наследниците, тоа да го направат докторите. Не ти е добра, извини Јованке, извини, не ти е добра идеја, затоа што ми и без да протестирав комунални радници се давиме во ѓубре. Значи дај некој друг пример. Дај друг пример. Што е нешто функционално? За здравство не може да кажем. Кажамо доктори се иселуев. Сабајле Врту тражу некој МГН апарат што проверува периферни живци затоа што на сви суди попуштени да виду колку паре. Не можеш удржавно да дојдеш на ред, нели? Немам никога да ме прогура. А зашто да ме прогура? Мене кога има похитни случаи, ако има по еден доктор на овој. Јас мислам дека во државава човек и да не сака станува верник кога влегува у болница. Тоа е моје некое мислење. Оти само Господ може да те спаси во нашата болница. Да, пази га момент. Значи и доваѓам до ситуација да се јавljам по приватни клиники. Еден екстремитет околу 9000 денара, а у Врање е 50 евра на сви екстремитети. Значи пази, пази ги njeni протести, пази колку су истрајни, пази га, пратите ли да ви протест за УЈП? Да, за Куманово. Да, мислам дека има и средба само да спратенициве нешто наши, исто затоа што сакаме да видиме и правно колку јас колку го следам, мислам дека и нема ни законска основа за повратот на ДДВ што им го бараат. Ама тоа е последица. Ние моментално имаме празен буџет и од сек дека нема да биде само УЈП, па после ќе најдат други креативни начини. Јас ти даде за право, без да те консултирам пред да дојдеш, пошто претходно ни беше гост од Сдружение Правда за сите што ги организира протести за оштетени граѓани. Ми ги викам овдека засегнати граѓани. Тоа е една супер синтагма кад сакаш некога да откачиш и кад ставиш тачку предлог, тачку совет на општина и кад кажеш ке ги разгледа, ви даваме поддршка комплетно. И на тој се заврши све. Јас ти даде за право да обеќам уствари дека ќе ти пренесу, затоа што ми имамо парламентараци кумановци. Ама некако Бране ми е омилен. Некако мислу дека ви сте поспособни овој да го изведете правно. Може ли да обеќамо дека ќе се заложите да се стави у парламент овај тачка, да се дискутира и не да се вика за нима ви даваме поддршка и вие сте засегнати граѓани и грејата што сакаат парите да ви ги земат затоа што тоа е, празен е буџетот. Него што може конкретно за овие луѓе да се направи? Јас секогаш кога разговарам со луѓе мразам да ветувам и секогаш викам тоа што можеме ние со 6 пратеници, да, можеме да побараме, не знам, да има надзорна расправа, да има јавна расправа. Ќе запишеш после дека смо збориле. Обавезно, да. Дека мислам само ајде да не преюдицирам тука, ние што можеме во најмала рака, ние можеме да побараме да се направи една надзорна расправа, на јавна расправа, да излезат луѓето, меѓу другото, да повикаме и да дадат и образложение, да се спротивстават аргументите од директорка на УЈП, од Министерство за финансии, итн. Па и да, пак ќе речам, само предпоставувам да се види колку е уставно. Ме разбирате? Затоа што не сум ни сигурна ни колку е уставно. Затоа викам сега да го погурамо работу. Ама ја имам луѓе, ти имаш луѓе, па да видиме што може да направиме. Па Кумановци су најголема општина е Куманово. Да му пренесам на Бране Петрушевски, ќе му речам, абе Бране, наредно кога ќе излегуваш на прес, да збориш за левица, спомни нешто за овие од Куманово за даноциве, да сакаја, он ке тој направија. Ама не може зафатен, тој се занимава со ама не може секаде да постигне. У прес-центар он свак ден. Значи у прес-центар е човекот, ама види и за него ми е жал. Замисли колку да немат кадри партијата, па мора Бране да го пушта да глуми под парол сега. И него не му е лесно. Доста мори Јовано со тие емоции. Жали еднога, жали другога, а нас кој да не жали туја обични граѓани. Ама ние сме сестра, ние имаме љубов и така се. Ама се дорзборевме, морам само едно да заклучам, секој народ добива власт како што заслужува. Така да тоа е моето понакаш па можеме со ви го завршила разговорот. Не можеме да се абстрахираме од одговорност, не можеме да се амнестираме од одговорност. Твојот глас што го продаваш на избори, јас кога се случи хаваријата со каменоломите, тоа го напишав. Купениот глас најскапо кошта. Така да
И сакала би да дојде у Стругу да снимамо нешто што направисмо со Видиновскога, да видимо Сакаш каква е каменоломите да снимаме. Да, сакам, него би Кај дивата депонија. Да. Тако некои интересни места да ми покажеш. Кај плоштадот што ни го направија паркинг и тука има многу знаменитости низ Струга. Зашто? Мислам ќе бидеш импресионирана. Имам чуено дека таму зората греит душата. Ама вистина. И тоа е Нели? вистина така. Да. Јас многу ја сакам Струга и многу сум емотивна кога се збори за Струга, затоа што знаеш, градот има љубов во него. Јас тоа често вика, имам град што има љубов, има град што нема љубов. Струга е град што стварно има љубов во него. И јас кога идам за викенд Струга, јас таму се препородвам затоа што извини, ама не можеш ти да го видиш Црн Дрим и да останеш имун. Дали си се капела у Црн Дрим? Не. Тоа мора да се коригира. Не. Тоа мора да се Па коригира. летоска, кад ќе имате паузу у парламент, кад нема да си толку зафатена и кад нема да правиш јавни и надзорни расправи у интерес на граѓани, па макар биле и сега. кумановци, Тоа нема да разрешуваме некоја цвета друга. Ќе се бај, Ама ќе се бајаме. Тоа е стварно. ќе се бањамо топлес. кажу Тоа на ќе победиме на избори, не добро во ред. Да ти поклону за крај за Зиданово барок, ово е нова крими новела од нашега Кумановац. од нашега кумановца Филипа Петровскога. Искрено не беше наменета за тебе, он ми го намена даде, ама ја од срце ти го поклоную, да најдеш време Јована да го прочиташ. Престани да го читаш само Фрома. Не. Ништо аир свет не видеа Знаеш колку такви. добар филм гледав сега. Не е така само за политика, ама сигурно ти го имаш гледано, јас доцнам. Професионалец. Кажи колку доцнам. Не е слабо крив, ми смо говна. Ама ти си. Доцна малце, Малце. Фала ти многу Не иначе. касни с филмови добри, не касни с овој. Не ги продискутирамо Епстин фајлови, ама знаеш што? ајме да. За педофили па ичпа не ми се збори. Апсолутно да. Ич не Ама мислам. кога се председатели на држави, тоа е малце, али ке оставиме. Видели Ама сте? дека имаме шанса. Ќе има шанса и уште да зборимо. Значи книга е за тебе и још нешто. Видиш, освен хумор, сатиру, освен тоа што имамо многу дупке по град и не ни работи в семафори, ми па имамо нешто друго, а тоа су така наречени мали предприемачи или луѓи што од козјо млеко правив чуда. Како што су овие шумечки топчиња за нозе, терапија која што ќе биде многу добра. Овој не го збор зашто сте не бањати ви од левицу. Него чисто да ти поклону, ово е од аптеку Камилицу. Фала ти Домашни услови се прави, али многу е добро. И ово е од козјо млеко сапун, многу браво. добар за твоју кожу, мада ти си млада и немаш брчки, али ако продолжиш овакој тако со такву страст и со такву емоција да збориш у парламент, ќе добиеш баш ме брчки, радува. зачувај си го кожу. Баш ме Значи- радува. Многу се радувам на вака хендмейд. Ово е да, хендмейд и е многу добро. И у нашу емисију доваѓав само тие што су стварно добри, што не су капиталисти, што не су профитери Ти имаш љубов. и Тука овдека имаш има љубов во овој производ. овдека има љубов. Да. Фала ти многу. И да се такој договорисмо се ќе ја ќе го ставам лепенко и ќе дојдеме Фала во ти Строгу. многу. Да. И Нареден сега јас пат. те чекам во Струга. И за УЈП ќе го разгледаме тој. После ќе го запишемо и поздрави го многу Амара и кажи му дека он е у нашу изборну единицу малце малце да Ќе го искарам малце, не е проблем. е така е. Ама не се пак срце. Док се качуе на Нека планине таму тој ваздух. Нека дојде и тука, нека на Пелинца нека дојде. Пред да го реновира Максим. Не за Пред. друго. Договорено, Јована. Фала ти многу. Фала ти, тебе многу драго ми беше, многу и стварно мислам дека супер се поминав јас искрено. Супер.